Европските метрополи се најинтересни за Струмичани за пречек на Нова година. Соседна Бугарија со Банско, Сандански и Боровец, и Дубровник и Будва исто така се примамливи за Струмичани. Помладите ги избираат атрактивните европски дестинации за пречекот на најлудата ноќ во годината. Плоштадите во Прага, Виена, Милано, Амстердам, Будимпешта и Истанбул. Додека повозрасните одбираат потивки дестинации за уживање и пречек на Новата година. Според туристичките работници, оваа година аранжманите се движат од 150 евра па нагоре, зависи од избраната дестинација на туристот. Значи, најмногу барања од младите во Струмица има, исто како и изминатите години, програмата за Будва и Дубровник, бидејќи за некоја символична сума на пари млад човек може убаво да помине за Нова година, од 69 евра за две ноќевања во Будва, каде што загарантирана забава оваа година имаме од Желјко Јоксимовиќ, Сергеј Четковиќ, Парни Валјак. Од авионските аранжмани, секако на прво место е Дубаи, како и секоја Нова година. Дубаи е разновиден, оваа година го имавме на четири ноќи, на седум ноќи, со луксузни хотели, цени од 840 евра па нагоре, и никако не смееме да го заборавиме Истанбул. Туристичките дестинации во Македонија поретко се бараат за пречек на Нова година, но и нив ги има во понудата на туристичките агенции. Македонија исто така се бара, малку, но има луѓе кои што, нели, Нова година ќе ја поминат во македонските хотели. Радика Маврово, Изгрев, Струга, на пример, две ноќи со појадок и вечера и вклучена новогодишна вечера во хотел Изгрев во Струга е 110 евра. Според познавачите, навиката кај Струмичани за предвремено резервирање на аранжман не се менува. Најголемата побарувачка е на две недели пред 31 декември, па дури и на само два-три дена пред дочекот на Нова година.